Dobar den, gledate nedeljni presek za zadržinjeto na finanskite pazari vo FX-ида. По почетокот на неделата, еврото го достигна највисокото ниво во последните две недели во однос на доларот, после релативно мирниот завршеток на изминатата недела. Разноликите економски подадоци кои пред крајот на изминатата недела беа објавени во Соединетите Американски држави, го спорија претходниот раст на американската валута. Во текот на јуни, бројот на ново продадени куки во Америка падна на најниско ниво во последните 7 месеци. Меѓутоа, вториот извештај покажа поголем од очекувањето раст на фабричкото производство, исто така во текот на јуни. Различните резултати исто така влијаја на тоа да инвеститорите своето внимание го насочат на овонеделниот состанок на Федералните резерви и можноста на говествување за тоа кога ќе видат големени каматните ставки. Доларот и понатаму е под позитивно очекување дека Федералните резерви во септември ќе одлучат да ги зголемат каматните ставки доколку економијата продолжи да се подобрува на ова темпо. Од друга страна, еврото оваа недела е поддржано од оптимизмот околу преговорите помеѓу Грција и незините кредитори. Официалните извори од Меѓународниот монетарен фонд продолжуваат технички преговори за помошта на Грција. Покрај тоа, се повеќе се зборува за тоа дека Алексис Ципсарис ќе закаже избори на 8 ноември. Во неделата што ни престои, инвесторите ќе бидат фокусирани на состанокот на Федералните резерви, но и на понатамошниот развој на случајната со Грција, како и со податоците за инфлацијата во еврозоната. Цената на злато се спушти на најниско ниво во последните повеќе од 5 години, главно поради очекувањето дека Федералните резерви наскоро ќе ги зголемат каматните стапки. Од почетокот на неделата цената не се менуваше многу, задржувајќи се под 1100 долари за унца злато, со што инвесторите останаа воздржани до овонеделниот состанок на Федералните резерви. И цената на суровата нафта продолжи да паѓа, спуштајќи се на 4-месечниот минимум. Глобалното производство на ова енерген си понатаму одминува поварувачката. Прекумерните залихи предизвикуваат бум до кој дојде во производството на нафта од нафтените преналгалишта во Соединетите Американски држави и поради минатогодишната одлука на ОПЕК да не се намали производството. Покрај тоа, врсината на суровата нафта негативно влија и загрижеността поради успорувањето на растот на економијата во Кина. Производствениот индекс во текот на јуни падна на 48,2 поени, што е најниско ниво во последните 15 месеци. Според Соединетите Американски држави, Кина е најголем потрошувач на нафта во светот. До крајот на неделата, инвесторите кои тргуваат со енерген со внимание ќе проследат останокот на Федералните резерви, но и прелиминарниот извештај на бруто домашниот производ во текот на вториот квартал во Соединетите Американски држави. Огледавте неделниот пресек за движењето на финансиските пазари во ЕФИСИДЕР.